Владата на денешната седница се очекува да ја почне постапката за разрешување на републичкиот јавен обвинител Марко Зврлевски, објави Телма. Претходно премиерот Зоран Заев јавно го повика да си даде оставка. Според законските процедури, владата по претходно мислење на Советот на јавни обвинители до собранието поднесува предлог за разрешување на јавниот обвинител. Општина Чаир ја поддржува работата на специјалното јавно обвинителство. Правната држава е вредност на демократијата, изјави градоначалникот на Чаир Изет Меджити за порталот на албански јазик Журнал, кој потврди дека претставник на СЈО е во општината во врска со еден спорен објект кој се слуша во бомбите. Тој тврди дека објектот не е во надлежност на општината, бидејќи се води судска постапка. Германија подготвила специјална програма за Западен Балкан која би била компензација за долгото чекање за влез во Унијата, пишува српскиот весник Вечерње новости, повикувајќи се на дипломатски извори. Весникот пишува дека Берлин подготвил мини Маршалов план за Балканот, кој во следните неколку години треба да ги крене економиите во регионот, и тој предлог наскоро треба да се најде на масата на Европскиот совет во Брисел.